10 приватни старски домови денеска добија грантови во висина од 750.000 денари, неповратни средства наменети за опрема и репроматеријали. На ваков начин ќе се зголеми капацитетот за згрижување на стари лица во приватни домови, ќе се обезбедат дополнителни работни места, а ќе се зголеми и конкуренцијата, што треба да влијае и на подобрување на условите за згрижување. Станува збор за мерката грант за основање на приватен дом за стари лица со неповратни средства во износ од 750.000 денари. Оваа мерка, како што кажав, ја реализираме за прв пат оваа година, со цел да ги мотивираме приватните инвеститори да вложат во отворање на приватен дом за стари лица. Со тоа да го зголемиме бројот на приватни домови за стари лица, да го зголемиме капацитетот за згрижување на старите лица во Република Македонија, а и да влијаеме на зголемување на бројот на вработени во овој сектор. Овие 10 приватни домови ќе отворат капацитет од околу 350 дополнителни легла за стари лица и над 100 работни места. Директорот на Агенцијата за вработување појасни дека изминатиов период агенцијата и МТСП, заедно со основачите на овие нови капацитети за стари лица, работеле на тоа да се комплетира документацијата и да се проверат условите во кои во иднина ќе бидат сместени старите лица. Тоа резултираше со денешното доделување на грантови од 750.000 денари. Не само што ќе се зголемат квалитетот и условите за сместување на старите лица, него дополнително ги мотивира и оние што можеби размислувале да отворат старски дом во иднина, да дојдат во Агенцијата за вработување и да поднесат апликација. Ние во истиот период, другата година, ќе почнеме веднаш по објавување на мерката да ги проверуваме условите, заедно со Министерството за вработување и владата да ги обезбедиме документациите кои се потребни за отварање на старски дом и на крајот нормално да го isfinansираме тој дел. Ние им стоиме на располагање на овие идни работодавачи, кои што веќе дел од нив и се етаблирани работодавачи, да ги користат и другите мерки кои што ги имаме за вработување. Спасов дополнително информира и дека се очекува финализирање на реализација на мерката грант за основање на приватни градинки. Досега, рече тој, има околу седум апликанти, од кои најмалку пет се очекува да ги исполнат предвидените услови и да се заврши реализација на околу пет гранта за детски градинки.